Вишнината од загинувањето. Децата се уште се плашат да проговорат за насилството во семејството, а уште помалку имаат храброст да го пријават. Од вкупно 106 јавувања во првата детска амбасада Мегјаши за првите 7 месеци од годинава, само 8 деца се јавиле на SOS бројот. 3 од нив пријавиле семено насилство. Најчесто децата жртви се плашат да ги пријават своите родители како насилници, бидејќи се доведува во прашање нивната иднина, сигурност и смета дека подобро е да бидат изложени на постојано семено насилство, отколку да бидат жртви на институционална нефункционалност. Оние кои го пријават семеното насилство се најчесто соседи, роднини, пријатели, но не и самите деца.